Официјален Белград ќе се однесува на ист начин како што Македонија ќе се однесува кон Србија. Српскиот министер за надворешни работи Ивица Дачич возврати на реакцијата од неговиот македонски колега Димитров. Повеќе пати им кажав на македонските представници како вашата држава ќе се однесува кон Србија на меѓународната политичка сцена и организации, така и ние ќе се однесуваме кон вас, изјави Дачич за вечерње новости. Ова реакција на српскиот министер доаѓа откако шефот на македонската дипломатија Никола Димитров на Фејсбук ја коментираше неговата изјава од Атина. Дачич по средбата со својот грчки колега Никос Кодзијас рече дека Србија не постапила коректно кон Грција со тоа што пред 20 години ја признала Македонија. Со Србија заедно бевме во една федерална држава, како Република Македонија и Република Србија исподелувавме толку многу нешта. Убеден сум дека двата пријателски народа преферираат да имаме односи базирани на заемна почит, разбирање и европски дух, реагираше веднаш Димитров на Фејсбук. Инако ова не е прва ваква изјава на Дачич. И во новогодишното интервју за агенцијата Бета истакна дека Србија погрешила што не признала подуставното име, бидејќи сме гласале за независноста на Косово. Тогаш посочи дека треба да ја употребуваат референцата ПРМ на мултилатерално ниво.